хип-хопот е модерен танц кој се повеќе е популарен кај младите. Кај нас, ваквиот вид на танцување, иако се уште не е целосно доближен до јавноста, полека, но сигурно зазема подем. За кореографот, а воедно и собственик на студио за хип-хоп танцување, Панче Димов, танцот е начин на искажување и начин на живот. Основна цел која најпрво треба да се постигне со почетничките групи, вели Панче, е правилното истегнување и држење на телото, како и моторичките вежби. Отпосле следува креативниот дел кој успешно се постигнува само со правилно усвојување на некои физички вежби. Танцот е и спорт, и уметност. Значи, ги спојува двете и за мене тоа е многу важно, бидејќи како од аспектот на спорт е потребно за правилен развој на детето, како што спомнав претходно, работиме доста на вежби кои што сте потребни за самиот развој на децата, но исто така работиме и на друг дел кој што е креативен. И развила една креативност кај децата. Наша основна цел е правилно и држење на тело, и стегање. Работиме доста и на сомоторички вежби. Тргнуваме од тоа, па одиме на ритам, на кореографии, кои што можете да ги видите во, да кажеме, во сите видеоспотови. One Way Dance Studio е единствено тако вид во градот и постои веќе 7 години. Танчерите се поделени во неколку групи, почнувајќи од 4 па се до 16 годишна возраст. Покрај надпреварите и многобројните перформанси, постојат и групи кои активно се надпреваруваат на национално, но и меѓународно ниво. Следен проект од вакви рамки е Светското првенство во КЛЦ Полска, кое ќе се одржи на 23 октомври.